Автобуската постојка во Стршани предмет за дискусија меѓу советниците на последната седница на Советот. Советничката линија на Арсово со укажување оваа постојка да се уреди за потребите на патниците. Постојката во Стршани да биде од тип А, односно само автобуска постојка, која што ќе има настрешница, клупа, корпа за отпадоци, рекламно пано и урбани светилки информативна табла. Општината со став дека уредувањето на оваа и другите автобуски постојки ќе се реализира согласно потребите. Постојката у Стршани до сега два пати се преку говорница разговараме, јас ве поканувам и прошлиот пат ве поканив, ама не доваѓате кај градоначалник или службите. Вашиот предлог од говорница е едно, меѓутоа вие после нешто друго. Дојдите или кај мене, или кај раководителот, односно сообраќајниот инспектор што го имаме, или кај некој од другите служби, ќе седнеме, ќе разговараме и ќе го разгледаме, заради тоа што едно е одговорница да се кажува, друго е на лице место кога ќе ги извадиме скиците, шемите и можеме заеднички да отидеме на лице место како треба да се реши. Ние имаме лица кои што се стручни за сообраќајот и на кои што им веруваме и заедно со нив ќе го решиме. Значи нема никаква дека се бега од тоа прашање. И на куминатата недела кочанскиот превозник Автоатом донесе одлука постојката во Стршани повеќе да не се користи како место каде автобусите ќе се стануваат и ќе собираат патници. Единственото место каде што ќе се користи автобус е автобуската станица. Оваа одлука предизвика реакции кај граѓаните од општината. Градоначалникот Димитровски со став. Известио до Автоатом е упатено на право место и во право време, заради тоа што и они имаа сознание дека поставените автобуски станици, постојки од Министерството за транспорт и врски се сосема различни од оние кои што ги поставува општината. И за меѓуградскиот превоз не може да се користат тие и за таа и за таа, или ако се поклопат да може да се користат. Градоначалникот додаде дека според законските одредби не е дозволено да се земаат или оставаат патници на други места освен на автобуската станица. Инаку оваа постојка ќе служи и понатаму за превоз на патници од Кочани до населените места Чешиново, Облечево, Подлог, Чифлик, Тркање и други.